Ке ја телевизија Алфа до сите кои не гледате ширум зебјава и ни светот. А знаеме дека ве има во голем број и дека со задоволство го очекувавте ова ново издание на Везилка за заедно да прошетаме и да запознаеме нови убавини на нашава земја. Да уживаме во убавата македонска народна песна, во вкусната храна, во обичаите, традициите, а сето тоа го има во нашата Везилка, која денес ја посветуваме на Скопската општина Сопиште. Добар ден и среќен ден, драги наши. Карванот Везилка и денес ве води на интересно патување на јужната сончева страна на Водно, каде што се живел живот уште 6000 години пред Христа, Бога ми се живе и денес, а најверојатно квалитетно таму ќе се живее уште многу лета.
Ако прашате зошто, останате со нас уште 2,5 часа на Алфа Телевизија и ќе дознаете. Добар ден и од мене, почитувани гледачи. Порано знаете како беше. Привилегија беше да се живе во центарот на Скопје, но не и денеска. Се повеќе и повеќе сакаат луѓето да се тргнат од центарот. А каде? Најатрактивното и најпожелното место е токму општината Сопиште. Зошто? Зато што е привилегија да се диши свеж воздух. Ако ви се каснува нешто вкусно, си имате во градината, се еколошки, се здраво, та пиперче, та патлиџанче. А какви туристички објекти има, какви места за одмор на душата, останете со нашата везелка, драги мој, и секе дознаете за општина Сопиште. А за пријатно расположение на почетокот на нашата везелка и на пладнето на овој неделен ден, тука се игрушците од културно-уметничкото друштво Китка, кои што ќе ни ја развеселат и душата и срцето со својата изведба. Да ги видиме. Thank you.
На јужната страна на планината Водно во убав планинско-ридски амбиент кој го красат пасишта, ливади, карпести предели и шуми, се протега Скопската рурална општина Сопиште, сочинета од 13 населени места. Дел од овие населени места датираат од 19. век. Надморската височина, големиот број сончеви денови, околните реки и планини, еколошки и чистата средина, создаваат огромен потенцијал за одгледување на зеленчук, овошје и винова лоза. Распространетите пасишта нудат добри услови за развој на мали, сточни и добиточни капацитет. Од друга страна, добрата местоположба и добрата сообраќајна поврзаност со централното градско подрачје ја прават општина Сопиште атрактивно место за изградба на голем број елитни населби за индивидуално домување. Во сите овие 13 населени места има вкупно околу 10.000 жители, но во викенд таа бројка е многу поголема, што значи дека има и добар број на куќи за викенд домување. Културата во нашата општина е поврзана со традицијата која што се пренесува од колено на колено и тие се поврзани со религијата и традицијата. Има повеќе историски локалитети, најзначајно е Говрлево, каде што има пронадоци кои што се стари 5000 години, 7000 години. Но имаме и пронадоци од поран период каде што се, да речеме, римски крстови, римски гробишта. Може да најдете, да речеме, стари римски надписи и плочи вградени во селска чешма или во некои од зидовите на некоја црквите и така. Доста сме атрактивни за домување. Нашиот акцент секогаш е заштита на животната средина. 70% од нашата територија е покриена со шума. Тоа што сме близко до градот Скопје, на една така висина од 500 до 600 метри надморска висина, прави да бидеме атрактивни. И весело расположение започнавме оваа визилка посветена на општина Сопиште, а во следниве минути еве и ќе се запознаеме малку поподробно со населените места што влегуваат во склоп на општината, но и со многобројните културно-историски споменици што ги има на нејзино тло. Заедно со нас денес е Драган Блажевски, председател на Советот на општината, и госпоѓата Оливера Цветановска, исто така член на Советот на Општина Сопиште. Добар ви ден и добре ни дојдовте. Добро ви Бог дал и вас и на гостите во студиото и воопшто на сите гледачи на Алфа Телевизија. Доаѓате од една убава општина која што изобилува со голем број на природни богатства, како што спомена Баже на почетокот, и убав воздух, Адриана ја спомна вкусната храна, сите растенија, зеленчуци, овоштија што виреат во вашиот убав крај. Ајде, Драган, прво да ве замолам вас да ни кажете кои се населени места влегуваат во вашата општина и што се најважните обележија за нив. Па, општина Сопиште се наоѓа во Скопскиот регион на југозападните падини од планината Водно и спаѓа во редот на средноголемите општини во Република Македонија. На територијата на општина Сопиште застапени се 13 села, почнувајќи од Сопиште, како најголемо и каде што се наоѓа седиштето на општината, понатаму Горно Сонје, Долно Сонје, Барово, Чифлик, Света Петка, Говрлево, Јаболце, Нова Брезница, Ракотинци, Добридол, Држилово и Патишка река. Тука вреди да се спомне селото Говрлево, каде што се наоѓа археолошкиот локалитет Говрлево, кој што датира од 6 до 7 милијади години пред Христа и каде што се треба да се спомнат тука најдените артефакти од неолитското време, најпознатите голиот Адам и големата мајка, односно големата богинка. Инаку, општината Сопиште е местото, теренот е ридско-планински, со чист воздух изобилува, со шума, доста шума, и е еколошка општина, една од најеколошките општини во Република Македонија. Затоа, како ден на општината, е земен 5. јуни, светскиот ден на екологијата. Инаку, на територијата на општина Сопиште, како што напомнав, е
се занимава претежно стерлинијето, својата екзистенција ја обезбедува со работа во градот Скопје, со дел има приватен бизнис се занимаваат, останатиот дел застапено е доста и сточарството и земјоделието од основните најголеми гранки кај земјоделието треба се наполни во штарството и доста прочуеното лозарство со убавите сорти на грозје, на вино и така. Со сите тие нешта ние ќе се запознаеме денес и во нашата визилка, а карактеристиките што ги набројавте на почетокот ја прави ова општина да биде навистина се попривлечна за многумина граѓани кои што сакаат да побегнат од градскиот метеж и да уживаат блиску до природата, но на територија на општина Сопиште се чува и се негува и културата, традицијата, уште од давнина па до денес. Оливера, може ли малку да ни кажете за тие културни традиции, за славите, празниците, што така се одбележуваат? Така. Чест и задоволство на секој љубител на природата и културата е да се посети општината Сопиште, затоа што освен географската положба, има застапено и голем број цркви кои се карактеристични. Дел од нив се и заштитени со заштитени културни споменици. Како заштитени културни споменици, секое село има своја автентичност. Секој сокак има своја автентичност. Се обидуваме да го задржиме тоа, да не го помешаме модерното со традиционалното, затоа што на селските слави може да се долови традицијата, македонската традиција проследена од многу посетители со големо учество и од останатите населени места, и тоа е за нас од големо значење. Така, има ли некој главен собор, главен празник? Секое село има своја посебна црква. Така. Например, има Свети Трифуне во Брзовец, Свети Спасе во Добрило, Свети Јоване во Сопиште, Богородице во Ракотинци. Секое село си има свој начин на славење, традиционален, своја посветеност, организација од селаните. И многу млади се приклучија кон организацијата. Традиции кои што се и слични, а различни во секое село. Не случайно така, таму, во тој крај, старите во латичко време, луѓе одбрале да направат таму населби, веројатно или поради климата, или поради своевидната изолираност од другите патишта, што биле крстопати, така да кажам, подалеку во сенка од големите премрежија. Тоа и на добавините. Тој спои на минатото, значи животот што некогаш постоел таму и ова што денес го има во општина Сопиште. Да, голем број од старите кои ги се зачувани како културни наследства, секој се обидува да го зачува своето, за да може понатаму да биде прикажано дека таа е уствари едно од најстарите. Кое село е карактеристично со таа архитектура? Дали Горно Сонја може? Секое село своја приказна. Секое е специфично само по себе. Црквата во Добридол, например, од средина 13-ти, почеток на 14-ти век е една од најстарите. Можам да кажам дека, освен Богородица во Матка и таа се, мислам дека тука едни од најстарите цркви во Македонија. Има што да се види, што да се посети и во што да се ужива. Ова се што набројавте, Оливери и Драган, нека биде само повод и покана до сите што денес не слушаат и не гледаат во визилка, кога ќе бидат слободни да прошетаат низ селата од општина Сопиште и да ги посетат овие знаменитости. Ви благодариме за гостувањето. И воедно стоиме на расположение и ние како представници на локалната власт, но и без тоа, кој е заинтересиран, слободно може да се обрати, подетално да биде запознан на лице место, да се увери, да види. Навистина, многу луѓе последни две години стана атрактивно место за живење, се бара квадрат повеќе, тоа нас не радува. Значи, навистина, не да го фалиме дека сме од таму, или навистина, едно место прекрасно, мирно, тивко, природно, чисто, во секој смисла на зборот за живење. Така, општина со навистина убава перспектива. Точно така. Може за рекреација. За рекреација, знам, патека рекреативна до врвот на водно. Рекреативна патека на врвот на водно. Да. Козјак, езерото, Аврора сега таму ресторантот, значи Рудине, Краста горе. Значи повеќе мотиви за посета. За посета, за прошетка, навистина
кој не вери во слободно може да дојде да се увери. И да се увери, така. А да упатим и благодарност од Општина Супиште што ни помогна и не поддржа во нашата замисла да ја посветиве ова емисија токму на вашата општина. Сега мислам дека е доста моа бетање, барем за сега, подосна ќе слушнат гледачите уште многу интересни работи за Општина Супиште, а сега е време да слушнеме малку песна и да видиме нашата следна музичка гостика. На само 30 минути возење од Скопје доаѓате во ова убавина, на ова место каде што имате чувство дека и звездите и небото можете да ги допрете. Уникатен изглед, модерен дизајн, а за вкусни специјалитети. Сега влегуваме внатре, тука ме чека Влаче, собственикот, да ни каже малку повеќе да не запознае за Аурора Козјак. Thank you.
Владко Костенчев е собственик на Аурора Козјака. Владче, ти благодарам многу за поканата. Значи, ова е убавина. Ова е убавина, но за да дојде до ова, кажи ни, сакаме што повеќе да дознаеме. Како дојде до идејата ова да се направи? Како ти се роди идејата? Приказната за Аурора Козјак почнува пред околу 25 години. Уште бев млад. И одевме на извидници. Тогаш правевме извидници во соседново село, тоа е Нова Брезница. И сметајки се на таа возраст себе си, дека сум ја прошетал Македонија, навистина патував низ цела Македонија, по планини, реки, клисури, градови други и така натаму. И доаѓам овде на половина час од Скопје, и гледам и не ми се верува што гледам. Магија, љубов на прв поглед. Од тогаш, че отпред 25 години, ја користам секоја можна прилика да дојдам тука и да донесам што е можно повеќе луѓе да им ја покажам ова убавина, зашто ова е навистина нешто спектакуларно и бев сигурен дека мојата генерација или моите другари сигурно не знае за ова место. И заедно со мојата сопруга Аника разговаравме на оваа тема, се согласивме, меѓутоа клучно беше реакцијата на Славе. Доаѓа, го гледа место, го гледа погледот и пре, еј, неверојатно, леле колку е убаво. Абе, цел свет сум го прошетал, не знаев дека ова место, ваква убавина има волку блиску до Скопје. Вика, деца, правете што ќе правите, имате целосна поддршка од мене. Развојот на ова место, зашто нема да заврши развојот на ова место само со ресторанот Аурора Козјак, веќе изграден и хотел на само 300 метри од овде. Кое време е најдобро да се дојде на Аурора Козјак? Дали има некој период така што вие го дефинирате? Ние најмногу сме посетени за време на викендите. Кога е убаво времето и за време на викендите ние сме најмногу посетени. Меѓутоа, најубаво време за посета е преку недела. Преку недела кога нема толку многу гужва. Енергијата е поинаква, така, порелаксирано е. Но ова место е прекрасно и во зима. Ова е зимска идила сеа што го видов. Да. Буквално за сите 4 годишни времиња, да, така? Ова е приказна за 4 годишни времиња. Да. Секое годишно време си е посебна приказна и тоа преубава приказна. Зимно време, зимска бајка, пролет со цвекињата, со птиците, летно време исто така преубаво. Таа свежина што ја имаме ние овде за разлика од високите температури во градот. Есента е исто фантастична. Мислам дека на есен сме најмногу посетувани. Така да, точно е тоа. Оваа приказна Аурора Козјак е 4 годишна приказна. Ме интересира, дали е возможно овде да се направи свадба? Да. На овој поглед и на ова убавина, таква една спектакуларна свадба може да се изведе. Дали имате такво нешто во план? Имаме огромна побарувачка за свадби. Е, тоа е тоа. Огромна не се којдневно нешто. За свадби, затоа што е уникатно, необично, посебно. И може целата свадбена прослава, целата свадбена приказна да се организира овде на лице место од матично, во природа, со прекрасен предел и прекрасни, прекрасна позадина, фантастични фотографии, до свадбена прослава која што е на ниво. Ниту едно уживање не е комплетно доколку на крај не го завршиме, нели? Со вкусни специјалитети, субаво, винци и така натаму. Драги мои, што се можете да пробате овде во Аурора Козјак? Ќе видите токму утре во студиото на Алфа Телевизија, каде што ве очекуваме со персоналот од кујната Влаче да ни презентирате дел од вашите специјалитети, да ги запознаеме нашите гледачи и воедно да ги поканиме да дојдат тука првото слободно време. На здравје! Благодарам, Андријана, за поканата. Сега на здравје, се гледаме во Алфа Телевизија. На здравје! Драги мои,
дали видовте дека јас бев сведок на една светска убавина, а сместена во општината Сопиште? Дали го видовте ова? Каде што имате чувство дека со рацете можете да го допрете небото, облаците, звездите, да си отворите душата, да земете чист воздух. Значи, сите сетила таму се отварат, токму во туристичкиот комплекс Аурора Козјак. Добре ни дојдовте! Пала ви, пала на поканата. Добро ме најдовте. Јас вчера, како што видоа нашите гледачи, бев кај вас и реков, јас на телефон како му реков на Владко, дојдем само за еден час. Верували или не, цел ден ме задржа. Не насила, туку затоа што сакав. Та убавина таму. Па може ли човек да дојде на еден час кај вас? Тоа е невозможно. Не е возможно. Не е возможно, затоа што преце тој воздух, та убавина, тој поглед, поглед од милион долари. Од милион долари, светско, а наше. Точно. Браво. Значи, секоја чест за сетото. Поздрав за Мики, шефот на ресторанот. Велат, јас сум тој што сите викаат по мене. Па затоа си шеф, така? Така му дај и сите ги викаат по тебе, така? И добре дојде за Силва, Силвија, кој што е помошник на шефот на кујната. Навистина, имате огромна задача и огромна одговорност. Затоа што вчера тоа што го доживеав кај вас, нели, покрај сите прошетки, сето тоа што вашиот комплекс го нуди, на крајот сите сакаме да седнеме или со тенденција доаѓаме да уживаме во убавите специјалитети ваши. Значи, е голема одговорност да се задоволат сите апетити. Кај вас доаѓаат странски туристи, македонски туристи, значи посетители од целиот свет. Затоа што Данко ќе направиш на интернет излегува Аурора Козјак. Така, која е таа одговорна задача и за да не ти викаат? Каши. Така, ние се трудиме стварно да биде ресторанот, значи баш како што треба, значи имаме добар дел, значи посветуваме на храна, значи како што треба да биде послужено, све спремно како што треба да биде. Значи се трудиме да биде баш како што треба. Се е свежо кај вас. Цело време, значи и вака како што треба да биде. Си имате и своја бавча, своја нива и во кујната се користат исклучиво од вашето производство градинарски зачински билки. Делов. Тоа е многу, многу важно да го знаете. Таму нема прскање, нема хемикалии, нема ништо и си имате исто така и своја бавчичка за свежо овошје и така натаму. Лично производство мал своје, дел, да. Нели? Мал така, дел, да. Така, така. Так. Но да ви кажам, и Владче секое утро иде на езеро и лови риба. Затоа е толку свежа. Така? Така, така. Да. Да се така да се пошегуваме малку, да се пошегуваме. Така. Тоа е многу значајно и затоа доаѓаме покрај привилегијата да го дишиме свежиот воздух, ние сакаме и да пробаме слатко, вкусно прстите да се излеат. Кога ја намести ова трпеза, ја доаѓам вака и велам: Боже, Господе, значи целиот свет ние го имаме овде кај нас. Па ја како што живеам во Припор, вие тука во Сопиште, значи секој ден тука. Така. Слободно, повелете. Значи вие имате тенденција се разбира да ги задоволите апетитите и на најмалите посетители, гости, така? Така. Друго за возрастните, за сите. За сите да има по нешто. Да. Избор за сите. Сем користење на ресторанскиот дел, имам и посета, нели, и на природата, да се прошетам. Така се. Така. Добро. Силва, ти имаш голема одговорна задача така во кујната и вели дека многу, многу, многу нешта се права таму. Благодарение на шефот од кујната да го поздравиме, за да се задоволат апетитите на сите. Дали постојано правите нови работи, пробувате нови вкусови, да, и тестирате така. Да, како да оди тоа кај вас? Како е работата во кујната? Вака, шефот секогаш, секој ден прави нешто ново, ни дозволува сите да пробаме. Така? Да. Следниот пат кога ќе пробувате, викнете ми мене пред секако, да го ставите, да, на менито, да, важи? Да. Силва, исто бара и наше мислење. Так, да, тоа е многу значено. Да. Вистински шеф, так, така, бара так мислење, да, од вработените во кујната. Так, така. Значи, сепак
Ова што го гледаме сега на трапезата, јас со нетрпение и нашите гледачи исто така, сакат да знаат што ни донесовте. Што вкусно можете да јадете во Аурора Козјак? Силва, повели. Вака, да почнеме од почеток, од тука натамо. Вака, ова е свинско филе. Така. Со свински пршут. Оф, оф. Со пармезан. Ама гледајте како, ова е како да. Слика, како гоблене да. Ова, боже. Со оревчиња. Со, така. А што е ова зеленково тука? Ова е рукола пржена. Ова? Ова е сос од грашок, да. Сос да. Од грашок. Да. А што се тие црвенките, леле, како? Тоа е бибер. Боже, црвен, да. Црвен бибер. Да. Ова е... Леле, чипс од ориз. Чипс од ориз? Да, да. И вие го правите? Да, ние го правиме. А ова пире од што е? Пире од морков. Од вашите моркови? Нашите моркови. Значи, тоа е за главно јадење. Еден од специалитетите што вие би ги препорачале. А што е ова? Ова е предјадење. Ова е салата Аурора. Салата Аурора, така, со задоволство, да. После емисијата ќе ја изедам. Што има во салатата? Има домат, има краставица, печена пиперка, шампиньони, овчо сирење, варени јајца, чипс од морков. Колку богати салати сте правиле, да. Ви не штедите на ништо. Сланина печена на скара, рукола. И овај... Чипс од морков. Чипс од морков. Так. Леле, колку е вкусна салатата. Маслинки. Браво! Оревчиња. Прекрасно, значи браво, браво, браво. Затоа што добиваме една здрава салата со так. Сите македонски зеленчуци. Навистина е ова привилегија исто така да се проба. Но, да видиме што е ова тука затвореното. Ова е печено ребро во фурна. Телешко месо со сос од печурки. Така го сервирате Розмарин. Во комбинација? Да, да, да. Да ви кажам, прв пат гледам ваква комбинација. Значи, постојано шефот истражува нешто, да, не ли? Да, постојано, секој ден. Некогаш многу дамна јаде во Франција така, така комбинација. Така. На свинско со телешко, иако имаме, не ли, тави, традиционални так, так. Во комбинација, ама вака сервирано не сум. Так. Не сум пробала до сега. И интересно ми е тоа што традиционалната кујна вие ја имплементирате во модерен дизајн. Так. Тоа е многу интересно. Така, да пробам сега од ова. Колку време се крчкова? 20 минути. Ама мислото е предходно, предходно печено во фурна, како? Да. Е, тоа ме интересираше, колку часа да. Се пече. Леле, 3 часа вкус, се пече. Вкус на розмарин. Вкус на природата, па и сте ставили од вашите зачин. Так. Полн погодок. Кога ќе дојдам следниот пат, баш ова ќе го нарачам. Нема проблем. А што е ова? Ова е исто салата. Со семки од тиква, семки од сончоглед, бијано сирење, чери домат, чипс од морков, пармезан, суво овошје. И рукола. Рукола. А ова што е? Ова е сос од, од грашок. Да. И тоа. Значи, како го правите? Так. Ама му ставате некој мируди? И моцарела, да. О, да, да, мируди обавезно мируди. Ставаме, ама... Гледам јас посебене вкусот, да, така. Да. Е, сега, доаѓа... А, што е ова? Тоа не е декорација. Леле, колко интересно ова! Од што е ова? Ова е рок. Мики? Рок од овен. Рок од овен. Од Сопиште. Да. Да, ле, ле, браво, браво. Значи чудеси има таму во Сопиште. И ова е реброто, така? Да, так. Ребро во фурна, да. Ребро во фурна. Леле, омилено мое јадење. Ребро во фурна со зеленчук. Ова не е вообичаено како и до сега што сум јадела. А пак нешто, значи имате специјално. Што е ова од озгора? Нешто спрема куварот шо... Така? Да, сигурно. Силвија, ти ке ни кажеш малку за тајните, за чинчиња и тука. Како, како го печете реброто? Што изгледа вака посебно? Го печеме во фурна на ниска температура. Ставаме розмарин, лук, бело вино, бибер. Прекрасно. И оди во комбинација со
Со зеленчук, модар домач, морков, рукола, не, извини, рукола, брокула, брокола, компир, ова е вистинско живање. Чери домат. И ева сега рибата на Владко, така? Што ја уловил со бајле. Утрово уловен. Ова ми изгледа многу примамливо. Ме восхити што го видов дизајнот. Така. Во тавчето. Така. Ајде, Силвија, објасни ни, шо има внатре? Што е ова сос од... Внатре има сос од домат со чери. Така. Печорки. Морков. Морковче. Да. А претходно рибата подготвена. Да, да. Значи ова е баш традиционален македонски начин. Со лукче испечена. Так, так. Пастрмката, така? Так. Но сосот е од патлиџанче, лукче и ова. Па има ли нешто поубаво и повкусно од ова да сјан? Верувам дека странските посетители сигурно многу го наредуваат. Да, да. Не ли е интересно име? Интересно, да. Да. Така, нова. баш е онака ваш специјалитет, супер одличен. А ова? Ова е исто бифтек, не, сезонски бифтек, свинско филе. Така. Со сос од печурки, да, со суви сливи. А, така. Чипс од ориз. Така, да. И чипс од морковче. Да. Е, сега дојдовме до она многу многу интересното, тоа е баш на македонско мезе. Е, ова ни е меѓу најпопуларните аурора даска се вика. Аурора даска. Иначе ајде све да е домашен производ, го прават во Берово, Ајвар. Да, да ги поздравиме и таму персоналот во Аурора. Макало. Да, имаме кајмаче, макалце. Пинџур. Нели пинџурче. Ох, ох, ох. Ова од кајмакот, кајмакот од Берово ли го донесе? Све од Берово и сирењето и кајмакот, макалото, ајвар, све од да го поздравиме. И Славе да го поздравиме. И сиренци, ајварчи има. И ова е баш по-беровски. Так. Рецептите се ти. Тие се рецептите. Лепчето е со лукче. Печенко на скара. И вака, значи, очите ми остана во овие десертиве да ми кажете што. Што можеме да јадеме сладко во? Така, ова е торта со ванила и со карамел. Така. Прелиена со шумско овошје и нутела. Да. Така. И ова во ова чашата? Ова е палачинка отворена. Со шлаг, со банана, палачинка, со нутела. Палачинка кој што е неинтересен да. Начин поставена во чинијата. Така. Значи, со вас можам да зборувам до утре се бајле за вкусотиите на вашите специјалитети. Да так. Си наздравиме. Ви благодарам многу. Благодарам на вас. Ники, што ни дојдовте. Чекајте не повторно, а ќе ги поканиме и нашите гледачи кога и да ги имаат време. Првото слободно време право во Аурора Козе. На здравје за вас, драги мои. На здравје. Повеќе децении на македонската фолк сцена и се уште е активна и неуморна. Денеска во нашето студио Ирена Спасовска. Здрава, здрава, поздрав до сите гледачи на Алфа телевизија. Добро ве најдов за втор пат. Дали погоди дека си многу активна и секако дека погоди, секако. Да, да, па тоа е мојата работа, и сушност. Борец, и за себе, но и за својата бранша. Благодарам многу, значи јас сум неуморна како што кажа, бидејќи сум професионалец, екзистирам од оваа работа и си работам со многу љубов. Да. Настапувам секаде, значи во Македонија, во странство, неодамна се вратив од Италија каде што имав 14-дневна, да речам, турнеичка, мини турнеичка, каде што ги забавував нашинците во Италија. И сега е најново нешто, за 8 март одам за Копенхаген во Данска. И во меѓувреме, како викам, малку работа, малку одмор, но ја би рекла два реда работа, еден ред одмор. Мора да има малку време и за забава, не? Па секако без забава ништо. Да. Да. Знам дека пееш секакви стилови музички, но она пошто те знае публиката и те цени, е народната, твојата изведба да. На да, да. Автентична македонска песна. Па да, секако дека народната музика е мој заштитен знак, но нели ние на приватните забави знаеме да си отпееме нешто и странско, нешто и забавно и многу ми да велат леле, па јас ние не ни знаевме дека вие вака пеете и забавно. Но секако дека телевизиското појавување е сосема поразлично од живата забава, каде што ние се вложуваме максимум, заедно со публиката пееме, се и се што и тоа е тоа. Што не подготви за денеска во везилка? Па и везилка одиме по-нашки кажано на музички јазик две деветки.
Убави песни, стари македонски, ја излези Сара Мајко и сношти поминав за. Повели. Да ги запознаваме населените места од Општина Супиште, а едно од нив е и населеното место Ракотинци. Нашиот следен гостин и соговорник, господинот Стојче Крстевски, е роден во Ракотинци. Предсе, добар ден, добре ни дојдовте, не само како некој што е роден во Ракотинци, туку и како поранешен член на Советот на Општина Супиште. Ете, токму вам ви припадна честа да не запознаете со ова населено место. Благодарам на можноста што денес има можност да се обратам преку емисијата Везилка, која иде преку етерот на Алфа телевизија и е најгледана на територијата на Општина Сопиште,
без конкуренција. Е, многу ни е мило, ова не радува, а верувам дека особено денешно издание ќе биде гледано на цела територија на општина Супиште, а и во исто време се надевам дека ќе успееме да ја оправдаме одговорноста сите што не гледат во вашата општина, дека ќе речат на вистина представи општината во убаво светло. Во значаен процент ќе биде зголемена гледаноста. Ајде малку да не запознаете со Ракутинци. Каде точно се наоѓа, кои се главните обележија на Ракутинци? Ракутинци се наоѓа на територијата на општина Сопиште и е распослано на јужната падина на Водно, особено оној урбан дел на населението, куќите, градите, објектите, додека со Атарот продолжува на источната страна, се граничи со општина Кисела Вода, населено место Пинтија, Драчево, Усје и продолжува на исток кон општина Суденичани, односно населено место Батинци, продолжува на југ кон селото Варвара. Селото Варвара е населено место кој произлегува со миграција на луѓе од Ракутинци во минатото заради земјоделски активности преку летниот период, бидејќи во селото Варвара тече Маркова река. Да, и тоа е на патот на кај Марков манастир. Да, тоа е идеално место за одгледување на преце на зеленчукови растенија. Во Ракутинци во тие времења се произведувало жито, пченка, преце житни култури. За зеленчук имало потреба да се дојде до земјиште кое треба на кое му е потребно водоснабдување. Идеално место за тоа е Маркова река и површините десно и лево од Маркова река. На почетокот би кажал дека нели според некои археолошки сознанија, откритија дека сличен локалитет на локалитет Говрлево има и во Атарот на селото Ракутинци. Тоа е викано место Орлојца, кое не е истражено, но проценката е дека од неолитско време и дека е многу стар. Драгоцено откритие. Пронајдени се предмети кои датираат од најмногу 7 до 8 века нели пред новата ера. Во Ракутинци во центарот на селото имаме прекрасен храм Успендијен на Пресвета Богородица, изграден на темелите на стара црква која некаде се проценува дека е градена помеѓу 13 и 15 век. Да, тоа е некаде значи после период кога граден Марковиот манастир. Сега имаме прекрасен храм, ги поканувам сите што не биле да го посетат храмот, а тие што биле знаат колку е тоа прекрасен храм и јас имам личен придонес во изградбата на тој храм. Браво. Во период 2000-2003 година. Стојче, го спомна баже Свети Јоаники Ракутинци. Може ли да ни кажете нешто повеќе за овој светец, за неговиот живот, житие? Секако, со особено задоволство ќе зборувам за светителот Јоаники. Тој боравел 65 години од својот живот, од своите 93 години, во манастирот Свети Илија. Во својата рана младост доаѓа во Скопје, каде што живеел неговиот брат и се занимавал со поправка на часовници. Бидејќи не сакал да живее во урбано место, да биде вознемируван и да се занимава со некаков занает, духовното било посилно кај него, тој одлучува да замине во Нерези, во манастирот Свети Падремон. Таму и се замонашува и од името Јован го добива името Јоаники. И понатаму во неговиот живот се подпишувал, тој е и творец, се подпишувал со Јован Јоаники Чешмеджиев. Од Пантелемон заминува во Скопска Црна Гора, манастир Свети Илија, село Раштак. Таму престојува кратко, таму продолжува со својата дејност, има неколку дела што таму ги создал и потоа доаѓа во Ракутинци. И останува таму. Во Ракутинци, кога дошол, храмот бил во незавидна положба и се размислува дали да остане или да не, но раселението имало потреба од таква личност. Се договориле, се согласил, останале и во тој момент, после таа негова дилема да остане или не, за кратко време им кажа луѓето дека тој тука ќе го заврши неговиот живот. Од својата 30 годишна возраст до
93 години живее во манастирот Свети Илија во Ракотинци и има направено чуда. Интересна биографија. Додека бил жив и после тоа, за тоа и денес е светител. После 1900 година заминува и во Ерусалим, токму на Воскресение Христово, во договор со свештенството во Ерусалим, значи, нели, со православната црква. Да? И кога се враќа, на некој начин соопштува на населението дека неговата мисија е при крај, завршена, тогаш е унапреден во чин архимандрит, мислам дека, може би, погрешам, се упоколјува 1940 година и како што и ветул на населението дека ќе го заврши својот живот во Ракотинци. Знаменита личност. Да, за чудата што се направени по неговата смрт во некоја друга прилика. Да, може многу да се зборува, но да не заборавиме да надополниме дека муштите на Светија Ники Ракутински се во соборниот храм Свети Климент Охридски. Сите православни верници можат секој вторник во 17 часот да им се поклонат, затоа што токму тоа е терминот кога ме прашано, водителот 2017 година е прогласен за светител во координација со еден од поповите што работеле на нашиот терен, Бигорскиот манастир, Скопската епархија и поговорот на Македонската православна црква. Одлично. Наша наредна цел е, да изградиме храм за овој светител и да имаме дел од моштите за да видиме уште поинтересни за пошироко население. Ви благодариме. Благодариме за овие исцрпни информации. Уште еднаш благодарам за можноста да ги поздравам сите граѓани на општина Сопиште. Поздрав. Stop me.
Задолжителна дестинација на секој посетител кој доаѓа во општина Сопиште треба да биде селото Говрлево, познато по археолошките наоѓалишта со ретка старост од 5 до 7000 години пред нашата ера. Селото е оддалечено 9 километри од Сопиште и се наоѓа на 700 метри надморска височина и нуди прекрасна гледка на соседните Долно и Горно Сонје и Чифлик. Археолошкото наоѓалиште во Говрлево со својата старост и уникатните артефакти представува вистински македонски, балкански и европски археолошки бисер. Најзначајни пронајдени предмети се голиот Адам, археолошки раритет кој се вбројува меѓу 10 најзначајни светски наоди и големата Мајка Божица. Во некои европски земји пронајдени се и други фигури на големата Мајка Божица, но Говрлевската, по вредноста, обликот и продуховноста ги надминува сите други. Затоа како изгледало Говрлево во минатото, имавме можност да слушнеме од Трипун Божиновски, кој со задоволство се наврати на минатото пред камерата на Везилка. До 60-тите години народот беа живи тука, имаше многу народ. После 60-тите години народот почна да се иселува. Порано имаше куќи 70 куќи. Народот се со земјоделие се занимаваше, со сточарство. Животот беше супер тогај. Овде кака што седиме, ми овде на сите празници се собиравме. Ора, едно, друго, корзо, нагоре имаше, инаке црквата и нагоре. И така народот си живееше убаво. Имаме сега уште тројца жители. Тоа е Стребре, и Тико, и Ицко. Други нема жители. Као дете ја учев тука у школа, до четврто делење. После од четврто делење одев у Сонје пето, па шесто у Ракотинци, од Ракотинци учев у Кисела вода у 13 ноември порано. Од овдека идевне пешки до Ракотинци, па назад се враќавне. И така беше. И сите до 60-тите години, сите од овдека што иде на работа, све пешки иде. Као деца сме помагале на родителите, па сме оделе со овци, со говеда, се жнело, све ручно се жнело тоа. Имаме црква Свети Никола тука, у селото Говорлево, тука се каштевале, тука се венчавале порано. Се ова куќа што ја гледате позади мене, таа најстара општина у село Говорлево и за од сите у околијата, на околните села. Сите иделе тука за документација да извадуваат. Време е повторно за музика, за уште еден музички гостин. Дејан Здравков денес ни е гостин во Везилка. Сме се дружали во предходните емисии, но еве, овој пат и во Везилка посветена на општина Сопишта, а подкрепена со игроците од КУТ Китка Драча во општина од која што си и ти. Добар ден, мило ми е што сум пак тука и да си ги поздравам овие дечиња, затоа што јас имам свирено во тоа друштво и таму сум пораснал. Голема благодарност до нив и сум ги поминал, мислам дека најубавите денови во мојот живот во тоа друштво и уште еднаш благодарам за поканата што сум овдека кај вас во телевизија. На нашата музичка сцена си од крајот на 90-тите, така 98-99, значи измина повеќе од две децении активно присуство на естрадата. Еве, измина уште една година, 2022, која што на вистина беше полна со настапи за тебе. Па беше 22-ра, поминавме убаво. Ја завршивме како што треба, се надевам дека и оваа година ќе ни донесе придонест и да не се навраќаме на оние години кога имаше корони, да не се повторуваме назад. Мислам дека ќе биде добро и се надеваме дека ќе биде добро. А со песна секогаш работите одат на добро и токму затоа и ние денеска ќе пееме што ќе ни. Па ќе отпееме една убава песна од нашиот колега Марин Коцев. Роден сум за песна. Навистина си роден за песна, повели. We'll be right back.
neka pari komu kako sudeno, a na mene Bog mi dari grlo upavo. Ovu ljubost neka pari komu kako sudeno, a na mene Bog mi dari grlo upavo. Role su za pesna i za meraci, daj što nam peja i nam dozori. Role su za pesna i za sokaci, žive ja za neja i se vesela. Samo grlo da me krasi, slave i upavo. Komu ljubost reka pari, komu kako sudeno, a na mene Bog mi dari grmo upavo. Role su za pesna i za meraci, žive ja za neja i se vesela. Role su za pesna za sokaci, daj što da peja i gram do zori. Vesela. Role su za pesna i za sokaci, daj što nam peja i gram do zori. Daj što nam peja i gram do zori. Ja се којдневно поминувам токму од оваа улица и секогаш ми го привлекува вниманието нашата кафана. Зошто? Затоа што оваа улица води до Сопиште, а ова е место кај што се собираат и стари Скопјани, но и гости надвор од Скопје. Влегуваме сега внатре да дознаеме повеќе за нашата кафана. До мене е денеска нашата домакинка Дафина Божиновска. Така е. Една од собствениците на нашата кафана. Дафина, многу ми е мило што ја кажав во најавата дека секојдневно поминувам од тука, но еве благодарение на Везилка денеска сум кај вас, а и верувам дека често ќе ве подсетувам сега. Секое задоволство пред се и добре ми дојдовте. Добро ве најдов. Наше е задоволството да ве угостиме. Се надевам дека и ќе имаме честа да ве угостуваме се почесто и да се уверувате пред се во квалитетот на нашето јадење. Така со кејф ќе биде тоа, да знаеш. Дефинитивно. Како дојде до идеја за името нашата кафана? Како се досетивте да отворите? Сосем спонтано дојде идејата да створиме некое наше место, каде што сите работи кои што не достигале како гости во другите кафани, ние би ги створиле во тоа место. Па мислам дека и успеваме сега за сега. Браво. Името ни беше најголем проблем во цел тој процес, искрено. Сакавме да биде нешто карактеристично, не секојдневно и нешто што буквално ќе и даде личен печат на целата кафана.
У ствари, да речам, кума е мојата најмала ќеркичка. Она... Браво, да, срце, браво! Она ја даде. Ана Марија. Ана Марија, значи Ана Марија е кума на нашата кафана. Да. Браво, браво. Се договаравме сосем спонтано нешто у врски околу отварањето и ајде тато да одиме во нашата кафана. И сето тоа дојде како многу убава идеја во моментот. Да. И мислам дека совршено име. Нашата кафана не е само наша, тоа е на сите наши гости кои што секој ден се презадоволни и од квалитетот и од услугата. И... Има многу енергија овде. Нели? Сигурно е, сигурно и до работењето заедничко на семејството. Да, ние функционираме како семејство, се држиме како семејство и се надевам дека тоа ќе продолжи уште долги години. За кратко време станавте веќе популарна кафана. Што се случува овде во секојдневието? Па секојдневието? Да речам, утрата познати сме по чорбите. Така. А вечерните забави се приказна за себе. Еве, ви поканиваме да дојдете, да ни присуствувате. Сигурно, а уште поголемо задоволство би ни било доколку не почистите да ни спеете и некоја песна. Со задоволство. Дојдете, видете. Доволно е, секогаш велат, нели, убава реклама од задоволен муштерија. Нема. Апсолутно. Така е. Но ви имате и уште еден ресторан. Да, така? Тоа е ланч бар. Се најдува во населба аеродром и тоа е сега брзо отворен и сосем различен концепт од ова, но успешен. Фала Богу, сега за сега функционираме одлично. Сосем случајно забележав кога направив една обиколка на кафаната, иконата на Свети Тома. Да. Не случајно претпоставувам дека е овде. Не е случајно, не, воопшто не е случајно. Значи, кафаната игра на случајности тогаш се отвори на 30 април. Тогаш беше баш Свети Тома. И кога, пошто и ние, домашна слава ни е Свети Никола, а на сестрата на мојот сопруг е Свети Арангел Летен, и не знаевме што би славеле. По тој повод се отвори книга и самата книга си покаже дека е Свети Тома. И вториот објект што ни е отворен, да, е по игра на случајности и тој е отворен на Свети Тома. И како заштитник и слава на двете, и на кафаната и на ланч барот, е Свети Тома. И тоа е слава. И уште сега официално да ве поканам да ни бидете почестен гостин за слава. Благодарам, Дафина. Здрави живи, да сме сигурно дека ќе како не. Значи, покрај убавите чорби тука, доаѓат и на семени ручеци, семени веселби, фамилијарни прослави, родендени прослави, да, одлично. Да. А што се вкусно може да се јаде во нашата кафана, ќе видиме во студиото на Алфа Телевизија, поточно во нашата емисија Везелка, што не спојува сите, не обединува. Го очекуваме утре Филип да дојде, вашиот шеф на кујна, каде што лично, изворно и најоригинално ќе дознаеме и ќе пробаме за вкусовите на нашата кафана. Да наздравиме и да пробам од овие многу фалените сиренца кај вас. Така, тоа е еден од специјалитетите на Филип и мислам дека дефинитивно Филип знае да изненади многу убави утре комбинации ни прави. Утре да. Ке ни раскаже. Он најдобро знае да си ја објасни својата храна, а јас само се надевам дека ќе се потврди квалитетот за кој што на здравје. Нека почне Везелка и да си измезиме ова убавите работи. На здравје. На здравје. За целото ваше семејство, на здравје. Благодарам. На здравје. На здравје. Ете, драги гледачи, видовте како јас си поминав во нашата кафана. Невообичаено кога ќе ме прашаат каде си Адриана, затоа што нашата кафана ни е на патот за Сопиште. А јас помини замени сена тука на кружниот тек и се сум си во нашата кафана. Да ги поздравам да си испијам утринско кафенце, па и да си каснам и чорба убава. Кој ме прашуваат, нашата кафана има име? Па нашата кафана, затоа што сите чувствуваат како нашата. Затоа што сите се чувствуваат таму како дома. Јас велам добре дојде и добар ден за шефот на кујната во нашата кафана.
to je mladio čef, no mnogo golemo iskustvo za sebe, Filip Blaževski. Dobar den. Dobar den. Посакувам на вас, на гледачите сите на Алфа телевизија. Благодарни, многу сме благодарни од нашата кафана што не поканивте како ваши гости. Ние си ја сакаме многу нашата кафана и патот не води натаму. Секогаш не води. Секогаш не може да не поминете никако, мора да покрена за поминете. Така, сигурно. А што значи да се има еден млад шеф во кујната? Значи иновации, постојано испробување на многу вкусови, внесување на новитети во кујната, иако е млад, има долгогодишно искуство, како што ви кажав, 10 години веќе, од тие 8 се надвор од Македонија, така? Точно така, каде да. Каде си работал претежно? Ај да кажеме, почнати сме веќе од 18 години да работиме. Браво, моментов... роден да биде шеф. Па, ајде, роден не, за готвач. Знаете како, не сакам да се каже шеф, сепак тим лидер. Тоа е човек кој што сака да ја понесе така. Работата и сите негови вработени кој што се под себе. Ете така. Поголемиот дел го имам поминато надвор од нашата држава, базирано, ајде да кажеме, 4 години Хрватска, година дена Словенија, Германија, Холандија, така да... Браво! Поголемиот Но дел кај пом... него причината не беше дека сака да си оди од Македонија, туку дека сака да учи. И затоа рече, јас ке научам се, ке дојдам и тука моето искуство во Македонија ке го применам. Точно така. Токму така, да. Нели? Пошто нашата кујна е доста богата кујна, знаеме и сами на какви работи е базирана, но имаме заостанато на некој левелка што треба малце да тргнеме на повисоко ниво. Затоа сте тука вие младите. Точно така, ете, да. Ете така. А, да почнеме прво од утрото. Како го поминуваме утрото во нашата кафана? Значи, од отварање на ресторанот, започнување на работата во кујната, подготовките и така натаму, нашите гледачи сакаат да дознаат. Јасно, така. А што се послужува за појадок во за нашата појадок кафана? Во нашата кафана имаме многу убава телешка чорба и многу убава шкембе чорба. Кој сака слободно може да помине. Така, така. И од сите омлети имаме омлет по избор и... Така. Секој од гостите си ги комбинира по своја желба како сака да бидат комбинирани омлетите. Дали е шунка, кашкавал или... Не е никаков проблем, што сака тоа ставаме ние внатре. Не е никаков одлично. Проблем. Вие ни донесовте дел од вашето мени. Се разбира дека се не можете да донесете, но барем најважните работи што се најбарани во нашата кафана. Ајде да си почнеме сега. Што ни направите? Почнеме... Вие за везилка. Нема проблем, ќе почнеме значи од самиот почеток, како што знаеме и самите, тргнуваме со салатите. Mm-hmm. Може да ви ја представам пред се наш специјалитет, нашата салата. Нашата салата, да, е... нашата кафана, нашиот готвач, се е тука наше. Точно така. Така, по што се разликува, значи зошто е специфична и така. Зашто? Зашто сите знаеме добро како сите ги базираме на некои други работи салатите, но ова е веќе ставено на база на зелка. Имаме две врсти на зелка, црвена и зелена зелка, имаме морков и сето тоа е зачинато со еден убав дресинг кој што го подготвуваме ние. Ти си го правиш тој, така? Ја го правам, колегите го прават, сите заедно учествуваме у целата работа. Браво, е, како да ги еден поздравиме сите, поздрав колеги, до сите колеги во кујната на нашата кафана. Да, морам да ја да ги извини што те прекинав. Не, слободно. Морам да ги поздравам и колегите од нашата, имаме уште еден ресторан кој е наш, така? Тоа е Перла Нера. Кој што се наоѓа одма до Дион и му поздрав до сите колеги поздрав од таму. Поздрав до сите и таму ќе одиме и таму нека не чекат. Значи со ова оди наутро таки салатички, чорбички, една домашна, нели жолта? Па може да се е, каже од некој така. Узо кој што е љубител на алкохол. Така, така. Понатаму? Тука заедно со салатите можеме да ги искомбинираме лепчињата во кајмак. Кајмакот е наш, донесен е од ајде да кажам да ги поздравам сите соработници наши. Ајде, да ги послужиме дечињата, ти ја да ги поздравам сите наши соработници кои што се, ајде да речеме и од Скопје, надвор од градовите, сите продукти гледаме да ги взимаме и да ги комбинираме со нашата храна да се од наше потекло од Македонија. Не гледаме да користиме увезни работи. Ете зошто е сакана нашата кафана. Точно така, тука имаме сите добро ја знаат македонската салата, нема што повеќе да се објаснува, традиционално. Пипер, кромит, наше. Пиперка, наше, наше. Така. Кинеш од бавчо, правиш салата. Ето така. Е, тука веќе доаѓаме кај, ајде да кажеме, другите стартери. Кај Дженджињата од Стајковци. Овие ни се од Стајковци, е, да, кога веќе така, сме... Знаев дека се од кај тама. Кај тука, да. Кај што сме... Затоа што и таму ајварот ви го прават во Стајковци. Е, па сега сакав да дојдам до, наш, до таа нашата даска за ракија која практикуваме претежно. Тоа е ајвар кој што се пред...
ајде да кажеме него подготвуваат во Стајковци сите тие лютеница, малиџано, овие ајде да кажеме како наши подлучени пиперки, кисела зелка, тие ни се подготвуваат. По нашите градови, нашите општини, кај што можеме секдека да најдеме вкусни работи. Значи, домашно си е домашно. Во нашата кафана можете домашен ајвар, домашна лютеница, домашно малиџано. Точно така. Така. Гледаме се да може да биде домашно. Значи имаме и кисела зелка, така. Киселата зелка од Бардовци, морам да си ја поздравам својата општина, своето место на живеење. Еле, од Бардовци, така, ама ти живееш во Бардовци. Јас живеам така? И затоа сакам да си ја поздравам и населбата и сите таму што живеат. И сопругата да ти ја поздравам. Сопругата така? Пред се да ја поздравам. Секој момент чекаме бебе да ни дојде. Точно дойде. Така, причината зашто сме вратени во Македонија и што ја сакаме така. Македонија, ама и една од причините семејството пред се. Сигурно, така. Имаме домашно сиренце. Да, тоа ни тоа ни овчо сиренце донесено нас ние од Галичник. А, од Галичник. Да, имаме наши соработници кои што ни ги носат сиренјата. Значи цела Македонија во нашата кафана. И па мораме да комбинираме. Да. Тука ова е значи нашата даска за мезе која ние за ракија претежно која се користи од сабајле на мезе. Во павлака. Точно, туршија домашна. Чварки. Чварки. Ова време имаме чварки. Имаме бардовска зелка, кисела зелка. Точно така, супер. Да. А што е ова? Тоа е вешалица. Ајде да кажеме бела вешалица, само така. Малце сервирана и измодифицирана на поинтересен начин, не секојдневно за гледање во нашиве простори. А може морам да ви кажам дека чините многу ми се допаѓаат. Баш ги пратите она, значи последните трендови што се во угостителството, браво. Браво. Значи ова е бела вешалица во комбинација со? Да, во комбинација со палента. Белата палента. Вешалица е веќе 24 часа одстоена. Не можев да ја препознам дека е палента. Да, вешалицата е 24 часа одстоена во маринада од портокал. А -а -а. И е доста сочна и доста мека. Затоа практикуваме на ваков начин да ја сервираме. Здравје нека ви. Здравје да имаш бе Филипче, бе леле, како си го направил. Боже. Ова... Сабијава тука. Ова е некој работи што планираме. Да, искрено така. Ова е, ајде да кажеме, и наша промоција на новото мени кое планираме да го исфрлиме во така. Пролет. Така. Овие се некои работи кои што веќе ги имаме, некои така. Работи ги промовираме токму кај вас во везилка денеска. Имали поубаво нешто, па ние сите заедно ќе го пробаме и ќе дадеме амин дека може да влезе. Да, баш сакаме оценки после вашата проба. Ова е многу атрактивно, но ме интересира ова што е не можам да препознам. Ова, што е овдека, ова? Ова овдека ви е млад компир. Компир? Да, тоа е компир, оставен со целата своја лушпа, затоа што сите витамини, добро знаеме, кога е органско произведено, се во самата лушпа. И немаме потреба да ги лупиме компирите дома. Леле, компиров за сите пари, е, леле, убавина, како си го направил? И како го правиш така? Принципот на работа е се прави на скара. Значи се компирот пред тоа се вари, се става на скара и се тостира со потежок преднет од горната страна, така? Потоа се преработува малце на путер, зачини се додаваат и да се запече од двете страни. Браво. Значи браво, браво. А за ова кажи ми за сосот, како сосот е свит чили. Така? Ова е ајде да кажеме од младо прасе, пафлакот го користиме, 48 часа одстоен во маринада, потоа се прави италијански зачин кој што ајде да кажеме малце се извинувам гукара да фотстранство и го користиме, така треба, го вклопуваме во нашата кујна, наполнете со италијански зачин, ролован, потоа е се направено на оваа сабија и е изработено на скара. После ќе ни го пресече, сите ќе пробаме. Но драги мои, имам нешто специјално на кој што сакам да се задржам. Дали го гледате овој ширден тука во чинијата? Е, да јадете ширден во Скопје, тоа да ви кажам не можете, сем во нашата кафана. Затоа што треба, колку време шефе треба да се направи? Треба доста време. Цел ден време. Треба, значи, треба еден ширден повеќе да од 24 часа до 48 часа се потребни за еден ширден. Ете, а затоа... вие на готово сидете во нашата кафана, која кидете на кај Припор, на кај Сопиште тука, и си нарачувате ширден. Точно така, така да. Ширден... Има ли некој од Прилеп што вие во менито ширденот? Имаме некој по потекло од Прилеп, тоа е да. Сопругата на нашиот газда, поздрав до нив. А, поздрав до нив, ете што да. Значи да имаш дима жена Прилепчанка. Видовте, и ширден ги имате на менито. Да, за тоа... Браво, секоја ги... чест. Ајде да кажеме, пробуваме браво. Да не губаме целата традиција што имаме низ нашата држава, така да и... Знаеме дека многу малку се користи и се употребува ширденот во Скопје, така. Затоа гледавме колку можеме повеќе да го доловиме и вкусот и моментот
ние ги зимаме од прилеп. Браво. Не ги носат тука, ние ги доработуваме целосно. Браво. И тогаш се прави. Браво. Плескавицата, наша плескавица ова? Не, ова е новата гурманска плескавица новата која влегува. Новата гурманска, да, браво. Новата браво. Гурманска плескавица која смесата изработуваме сами. Од нашите соработници, поздрав до нив, ни стига чисто месо. Јунешко, вие сами си ја правите смеса. Сами додаваме зачини, сами сигурно, додаваме се останато. Затоа е таа толку многу вкусна. Ова е со сечкано месо, така? Да, тоа е внатре прекрасно. Полнето со кашкавал, сечкано месо и сечкана сланина. Така да... вкус има, прекрасен, прекрасен вкус. Но гледам таму нешто, каков колач е ова што го служите? Тоа не е колач. Што е тоа? Тоа е баклава. Баклава? Точно така, да, баклава. Гледа, која што е малци измодис... да видам малци што измодифицирана, чудо беше ова. Малци измодифицирана, направена. Ова е твой рецепт? Па, можеме да кажеме дека е лично мој изработен рецепт. Леле, каква баклава. Кој што не верувам дека негдека го има у Скопјево или па низ Македонијава. Може гарантира. Сорака да земам? Тоа е направено за сорака да се јаде. За сорака, браво. Да, слободно можете од англискиот така? Крем да си земете а, заедно во комбинација вака, со баклавата. Да. Леле, па вие сте таму шампиони, цареве. Врв, врв. Значи, нешто пубаво неам пробано. На здравје нека ви. Леле, убаво. Леле, колку е ова вкусно. Да ви помогнам? Да. Ти благодарам многу, леле, за душата ми се залепи. О, како ја направи, секоја чест. Браво. Па спој, ајде да кажеме на традиционалното, mm-hmm. нешто крадено од Турција, нешто крадено од нас, нешто од модерната кујна и дојдовме до еден склоп на овој десерт. Сигурно, затоа и учеше по светот. Точно. А тоа другото? Тоа ни е палачинка, полнета со ванила крем и Аха. Джем од ягоди. Оу. Да. Тоа е палачинка да која... Таман сега за овие убави игрорци до нас, да што не цила, весела да може да, да може да играат. Да, а, ова ме интересира цело време. Тоа го немаше гледа. Да го заборавам, го оставим за на крај да го презентирам. Ова е, драги мои, мојот најомилен специјалитет од нашата кафана. Ке ни каже нема Филип, никога. Додека јас го пробувам, точно Филип така. Ке ни раскаже. Тоа е еден од нашите специјалитети, исто така, од поднебието на прилеп. Го земаме младо биено сирење и поховано. На подлога од ореви, мелени ореви, шумско овошје и мед. Мед строго користиме наши медови домашни, тоа е, ајде да кажеме, шумски мед, кој што го взимаме од нашите соработници. Моја грешка, се извинувам, Берово. Да. Шефе, рацете да ти се позлата. Да, благодарам многу. Ти си волшебен. Волшебен, сето ова што ни го презентираше, одговорен заедно со целиот тим од нашата кафана. За овие вкусови кои што еднаш ке ги пробате и не ги заборавате, токму тие се причина што повторно сакате да дојдете во нашата кафана. И ако некој досега не бил, вратите се отворени да ги пробате сите овие преубави работи. Филипче, наздравувам за вас, за целиот персонал, за твоето здравје и наздравувам за сите гледачи на Везилка. На здравје! Виолета Вики Пандовска, шармантната синоока фолк дама на наше, а е вероме на ваше задоволство е повторно во Везилка. Добро не дојде, Вики. Добро е најдов. Посакувам пријатно попладне на сите гледачи на Алфа Телевизија. Чести задоволство повторно да бидам дел од оваа убава емисија. Одлично. И кажи ми сега, минатиот пат ти ни најави нешто. Дали е тоа при крај, дали се реализира? Да, општо познато е дека јас сум дел на група Фортуна, најавивме проект кој што оваа година го реализиравме, носи наслов Фортуна Бенд и пријателите. Ето, честито. Ви благодариме, беше промовиран, ќе се промовира и понатака. Имаме нешто збор два. Музика застапена од целиот Балкан, наши гости беа Сузана Гевазова, Стојна Николова и Спасен Силјановски. Уште еднаш поздрав и благодарност до колегите кои што се озва на нашиот повик. Ви честитам. Добре. Кажи ми сега, Вики, со што ќе не развеселиш денес? Убава македонска песна, Тања не е тука да ни ја запее сите нас, знаеме дека е во Австралија, во незино, затоа, да, тука, Вики во незино име Абречич. Повели. Благодарам. We'll be right back.
Дамјан Ристовски е млад колекционер на народни носи, воедно е и студент на етнологија и антропологија, а и наш гостин во денешнава везилка. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден и добре ве најдов и да се заблагодарам за поканата. Народните носи како љубов, страст, пасија на еден млад човек е нешто што е ретко во денешно време и токму затоа чинам дека заслужува особена почит и внимание. Па Дамјан, од каде таа љубов кон нашата народна носија? Па ќе растете со дедо и со баба, некако е неизбежно да се прескокне нели традицијата и фолклорот и обичаите, така да за секој празник се имаше сврзано со некој обред, обичај што се практикуваше во мојот дом. Баба си чуваше носија од незината младост, од мајка и од незе, така да од тука е таа искра љубов која што се роди понатаму нели да почнам да колекционирам народни носи од цела Македонија па и од соседните држави, бидејќи мојата баба е србенка, имаме и српска, имаме и бугарска, албанска, така да од сите етноси и денеска што живеат во Република Македонија. Тоа што значи, колку народни носи или колку парчиња? Па тоа голем има бројот. Да, голем е бројот, отприлика од 80, така да има повеќе носи што не се комплетирани, меѓутоа се секој ден се трудиме колку што можеме да ги комплетираме тие носи. Така, и каде ги чувате? Наоѓате ли место во вашиот дом? Како успевате и да ги зачувате од забот на времето, да ги одржувате ни сите овие години? Па да, дом имаме определено една соба која што е полна нели со народни носи, со ковчези, стари регали во кои што се тие здиплени и се чуваат во посебни слови, нели? Со лаванди, со средства кои што се да се заштити волната од молци, исто така, бидејќи тие не се сега правени, некои се повеќе од 100 години стари. Така имаме пример, сега да видиме дека две носи од Скопската Блатија. Така, Скопскиот крај. Од Скопскиот крај и една женска девојачка носија која е за посвечена пригода и една машка за млад беќар, да кажеме за неженет, за момче. Така, носиите на вистина изгледаат многу богато, но во исто време и комплексно, па може ли малку да ни објасните од што се составени овие носи? Па да, ова е малку постара носи од Скопска Блатија, која што е со везена кошула, на ракавите е везена со волна и може богато да се види, со срмен конец. Прекрасен вез. Тоа е везот на ракавите и везот на градниот дел. Исто е така со волна предена, се нарекува куделка и срмен конец. Основата е памук, нели? Ова е материјал кој што го работеле жените дома, го ткаеле платното за кошулите, потоа ги везеле. Елекот, ова е елек со срмени гајтани, опточен, нели сте ги шиле терзи порано, во секое село имало луѓе што исклучува жените од како ги го искаат платното, одат после кај терзиите, им взема тој мерка за да им соши, после тоа елек. После тука има појас кој сега не може да се види, бидејќи во внатрешниот дел. Еве го ствари, може вака. Ако го фати камерата, исто е памучен со срмени конци. Исто, иако не се гледа колку е убаво, да, декориран и изработен. Така, не, значи, не се внимавало на се, дури и на тие делови што не се видливи. Да, што не се прикажуваат.
Потоа тука имаме скутина или кол јавута. Таа е трнколо, овие мотиви се нарекуваат трнколо. И низ целата скутина е така баш богато украсена, на разбој се ткаат овие скутини, после тоа се шараат со вакви чипки и тантели кои ги купувале жените. После тоа имаме монистрен колан кој што ги држи овие сребрени пафти, кои што на времето, да, тие биле неизбежен дел од моминските и од венчалните носи. И ова е шамија, исто таа е волнена и се става под пафтите, врз скутината. И ова најодозгоре што го носи се нарекува ќурдија, или девојачка ќурдија, бидејќи има ќурдија за стара жена, ќурдија за невеста, и ова е девојачката ќурдија, и таа исто така со срма украсена на градниот дел, и таа исто така терзија шијат. На главата носи крпа и ремен, кој ја придржува крпата, и во долниот дел носат чорапи и опинци. За машката носија, таа е составена од кошола или ајта. Тоа целото, исцело е целата вака кошола. Во долниот дел има многу набори, бидејќи таа е шиена со клинови од подмишките кои што се протегаат, се прошируваат во долниот дел. После тоа има елек, кој е шиен од платно или шарено, исто и тоа е терзиски изработка, со овие кукли, е богато украсен. Кошулата на горниот дел и на ракавите е везена со монистра, значи каде што се наберена за да стои. Да, тоа е убаво. Интересно како се убаво украсени и машките носи. Да, и машките не се изоставуваат, иако женските се по некако естетски украсени, не може да ги изоставиме и машките. Да, по-богати. Да, тука е појасот, кој е отприлика околу 4 до 5 метри долг, исто тој е украсен со монистран или убаво е ишаран, потоа носат опасачи или кајши и од страната крмија. Или крпа која што употребувале мажите за бришење и сега како декоративен елемент, значи таа е имала и друга функција освен што стои од страна, тие при жетви ставаат на глава да не ги пече сонцето, исто за свадба може да поведат оросонив, така да дека се има практична намена. На нозето носи чорапи и опинци, тука може да видиме уште едни чорапи кои што се исто така за млад маж, кои што се исто богато или сплетени вака од предниот дел. И торба кое што порано канеле нели за свадби, носеле во нив погачи, карта со вино и секоја неколку девојки или машки одат во куќата каде што нели треба да ги поканат тие што се блиската рода за дојде на свадба. И исто и торбите не се избежни, значи од украсување, исто и тие како скутините што се со колија и така исто и торбите се колести нели ткаени и шарани. Така, и не само што прекрасно изгледа, туку се и многу цврсти, многу јаки. Да, да. Во нив навистина може да се стави нешто што е потешко, а ети после толку години се во одлична состојба. Евидентно е дека носиите навистина се составени од повеќе слоеви, од повеќе делови и се изработено и украсено се неверојатна прецизност, особено везовите што ги гледаме на овие момински носи, веројатно и тоа е разликата помеѓу носиите на помладите девојки што ги носеле во однос на тие што ги носат повозрасните жени. Да, па тука може на пример да ги спомнеме дека елементи. Да, украсните елементи се многу повеќе изразени отколку повозрасните жени и бојата е една што влијае, на пример да знаеме колку дали тоа е девојка или веќе мажена жена. Према на времето, спрема атрибутите кои што ги носеле на себе, тие се познавале дали тоа е девојка, дали е невеста, дали е млада невеста, дали е жена, дали е баба, за секоја има различна носија. Епа, благодарам што не запознавте одблиску со сите елементи на носиите од Скопска Блатија. Верувам дека сите гледачи уживаат во ова богатство што ни го презентираат овие млади луѓе тука, а благодарение пак на ваквите примери како што сте вие, немаме грижа дека имаме кој да го наследи нашето огромно народно творештво, нашите народни носи и целото богатство што е во склоп на нашиот македонски фолклор. Благодарам многу за гостувањето и ќе ви посакам и во иднина уште што поголем број на народни носи, но и повеќе можност вашето познавање за истите вака да го презентирате и да го споделувате за да го слушнеме и да го научиме сите. Да, јас ви се заблагодарувам на поканата и на учеството и се надевам дека се повеќе и повеќе нели младите луѓе како мене ќе се интересираат да го сочуваат ова народно творештво. Благодарам уште еднаш. Thank you.
На територијата на Општина Сопиште постојат голем број православни верски храмови, а при нашата посета на Општината решивме да ја посетиме црквата Свети Трифун, која се наоѓа во местноста Брезовец на оддалеченост од 5 километри од населбата Сопиште.
До црквата води асфалтен пат преку кој се стасува до манастирскиот комплекс, сместен на ридот во преубав природен амбиент со прекрасна гледка на околината. Оваа црква, во која што се наоѓаме сега, е централна, главна црква на овој манастирски комплекс, но покрај оваа црква во овој манастирски двор има и уште 6 други цркви посветени, конкретно на Свети Петар и Павле, Света Троица, Света Марина. Дел од нив се параклиси, но еден дел од нив се и црквички во кои што луѓето можат и слободно да повекемине да бидат натре. Во 13-тиот век, според некои податоци, е изградена црква, која што подоцна била разрушена, па на темелите на истата црква во 17-тиот век, 17-тиот е изградена оваа црква. Според архитектонскиот стил на град, оваа црква е еднокоробна базилика. Има податоци кои што велат дека дел од фреско живописот е од рацете на Димитар Андонов Папрадишки, кој што ова сето го направил. Овде во оваа манастирска црква, како храмов празник, нели е светиот маченик Трифон, и има литургија на денот посветен на свети маченик Трифон на 14 февруари. Тогаш има и голем собир овде, но покрај тој ден кога овде се служи литургија, во текот на една календарска година, овде ми уште на два пати литургија се служи, и тоа на денот посветен на светите апостоли Петар и Павле на 12 јули и на денот посветен на стегувањето на светиот дух врз апостолите Духовден, 50-ница, но на вториот ден или денот посветен на Света Троица. Во дворот на овој манастирски комплекс има уште една црква која што е параклис, и во делот каде што е оној каде што би требало престало да биде, има извор од кој што луѓето, прем оние кои што со вера пристапуваат кон таа вода и ја примаат, добиваат исцеление. Имаме мноштво сведоштва од луѓе кои што биле на тој дел таму, црпејќи вода, пиејќи се, пиејќи од таа вода, добива своје исцеление. Но, да не биде тоа дека само таму Бог помага, ми секогаш и секаде, и овде ка во овој храм доаѓаат мноштво луѓе кои што за жал има и мноштво кои што се со некаква мака, со искушение кои што Бог им дарил, па доаѓаат овде на молитва браќи од Бога исцеление. Но има и луѓе кои што се со добра намера, кои што доаѓаат и во текот на годината, не мора да е тоа само празник. Позади централната црква е сместена голема трпезарија каде што на големите празници се служи црковен ручек за верниците, а над трпезаријата се протегаат новите конаци кои наскоро ќе бидат пуштени во употреба, нудејќи можност на посетителите да ноќеваат во овој црковен комплекс. Let's go.
oka. Господинот Драги Цветковски е председател на културно-уметничкото друштво Китка од Драчево, кој што денес како алови китки ни ја разубавуваат нашата везилка и затоа должна благодарност до вас и до сите овие прекрасни играчи и играчки кои што се членови во вашето друштво. Ви благодарам за најавата и секако поздрав до гледачите на Алфа телевизија. Ние уживаме во тоа како изгледаат овие ваши деца кои што го изучуваат фолклорот во рамки на друштвото. Уживаме во народните носи, во сето тоа што го презентирате, а го негувате долги години, затоа што куткитка на вистина има долгогодишна традиција. Да, секако. Значи, формирана е во 1968 година и за овие 55 години на вистина се нареди меѓу врвните ансамбли во Македонија. И ете, денеска задоволство ни беше што беме во вашето студио и секако дечињата со овие прекрасни носи и нивните чекори и нивните заложби, верувам дека гледачите на Алфа телевизија ќе бидат задоволни од оно што не се сомневам. Апсолутно секако. Така, еден од најубавите начини да се презентира фолклорот надвор од границите на нашата земја, секако се учествата на меѓународните фолклорни фестивали, а вие редовно учествувате на голем број. Да, секако. Треба повеќе време за да ги набројуваме секаде каде учествуваме на фестивали, секако. Значи, може најзначајните на кои што сте се закителе со награди? Ете, Франција, Германија, Полска, Шведска, безброј настапи, секако и во Америка беме 76-та година, така е за извојување, да речем, секако. Си богата биографија. Апсолутно богата и еве сега се подготвуваме за 55 годишна јубилеј, ќе правиме секако, да, ете, ќе бидете вие поканети. Тоа заслужува еден голем концерт. Апсолутно. Во кој што ќе ужива публиката и сите што го сакаат македонскиот фолклор. Има ли интерес кај младите генерации за фолклор? Имате ли уписи во тек на годината? И дали воопшто има место да ги примите сите заинтересирани? Имаме место, имаме прекрасни простори. Благодарност до Општина Киселево да ни овозможи, значи, ни дадоа прекрасни услови за работа. И велам, деца, значи, постојано вршат упис, дури се јавуваат на телефон, нови нашите генерации. Нови генерации, честитки на вистина, огромни жалажби ние правиме како управен одмор, меѓутоа и одзивот е голем од дечињата. Бројката некаде околу 130 и секако ги спомнувам и ветераните кои има бројка од 25 до 30, кои исто така учествуваат. Апсолутно одржуваат редовно проби и се такмичиме да се надпреверуваат, да речам и они. Ти се првиот тим. Па, они, јас велам прв тим, а они се нарекуваат ветерани, меѓутоа за мене се они вистина прв тим. Ние преку везилка не само што уживаме во фолклорот, туку се подсетуваме и на популярните кореографии. За почеток денес ја видовме изведбата на Тресеница, а секако веднаш после разговорот ќе имаме можност да уживаме во уште едно представување. Да, тоа ќе биде Плиско пролетно цвеќе и задоволство чекам да ги видиме како се тоа ќе го направат. Овие убави ваши цвекиња. Прекрасни, прекрасни, навистина задоволство да ги гледаме. Така е, се согласуваме со вас, уште еднаш едно големо браво за сите вас и едно големо благодариме што сте. И на вас исто голема благодарност. Thank you.
како што велат крајот делото го краси, така и овие прекрасни момчиња и девојчиња, македончиња, прекрасните играорци од КУТ Китка Драчево го украсија крајот на денешнава визилка, во која слушнавме, научивме многу работи за убавините на Скопската општина Сопиште. А и ова визилка, драги наши, покажа дека и малите општини можат да бидат големи на свој начин. Општина Сопиште си останува атракција за рекреативците, викенд туристи, па и за нови жители. А и ние си заминуваме оттаму со многу убави впечатоци. Довидување. Ве оставаме во добро расположение, здрави, живи, срекни, да се сретнеме следната недела во истото време на фреквенцијата на Алфа Телевизија. Stop.